специално наявно обвинителство, очевидно се слуша десети на други случаи. Некои битки биват по-тежки, а други, ако ще да се вижда. Ти имплицира, ако бите имплицирани, учирали от властта, а ти имплицират и нови, които ви замешат и по-тежки кримина. Ето, ние до сега не добиваме, не добиваме от специалното явно обвинителство случаи, които са под 3 години за главните. Че първо тая е лъгите видими и мислам дека ти се сгодени капацитети на специалното явно обвинителство до изборите. И фреквенция за да трябва и капацитет от тези. Второ, аз мислам дека ќе дойде до промена на ръководството в владеячката партия. Прогнозирам дека върбера да промене е партия, която има доволен и сериозен капацитет в себе, да пред изборите разбере дека не може с ова ръководство да дойде избори. И затова предвидно, и ако тоа ризична работа, така како ние се бавиме со политички предметувања, а имаме криминални структури, се треба да сте да вклучите некакви мафијашки експертизи за да успеете нещо да направите. Но јас предвидувам дека ДПМ на ДПМ ќе има до тогаш конгрес, вореден, на кој што имплицираните партиски ръководства по овој тип на криминали за кесовните, нема да бидат предводници на партијата за време на изборите и исто така предвидувам дека овие обвинени што се со најтешки импликации во обвинувањата, видите ви имате функционери на ДБР со 15 пријави прилични. Добро, ние сите почитуваме пресумпција на невиност. Се како да ви кажам, 15, 17, до изборите може да имат некој да бидат над 30. Значи, за сериозна партија која има намера на влада или дори да продолжи на влада, победи на избори, тој тип на, како кажам, преседане, не може да се ги дозволи, па дори кога е вибора да промене на ваша. Сакам да кажам, не очекуваат нас многу густи неколку месеци. Сигурен сум дека странците ќе бидат тесно, вклучени во тоа што ќе се случува во Македонија. Гледам кај американците, особено после вчерашните следби, една зголемена решителност за справување со одредени предизвици. Сигурен сум дека тоа што го кажуваат пред камери не е се што го кажуваат зад камери. И во таа смисла, ако ми дозволите, имам мало оптимизам во тоа што јас мислам дека ќе се случува. На крајот видите, нашата цел е, мислам дека тоа е цел доволно коректно го формулира. Видите, на крај не е важно кој ќе победи на избори, ако се изборите фер. Ние треба да дојдеме до точка во која што најголем дел од гласачите ќе се чувствуваат доволно слободни да може да го дадат гласот за тие за кои што мислат. Од тука натаму, за кого гласа, нека му е со среќа.